Дали, драги гледачи, ќе имаме среќа после долго време да го начекаме нашиот јунак, нашиот херој? Не му го познавам ова јакниче, па може да не е он, ама по сталот, по идењето, он ќе да е. Он ќе да е, он ќе да е, идеме, се шуњаме, се шуњаме да не не примети. Да го уловиме. Каде тоа тргнал нашиот херој да го помине овој убав сончев ден? Предновогодишен. Мала помош од оградата. Малце да се закочи, изгледа му подзастуди. Пак мала помош од оградата. Малце да се скриеме, да не не улови. Пошто он има очи на тилот. Заебан играч е нашиот Мацо. Изгледа продолжи, чека да ѕиднеме шпионски. Идеме. Изгледа иде ракија да купува на пазарче. Тоа е тој ход, полупијан, полудрогиран, полувасионски, свемирски, вонземалски. Левитира, лебди, иде, цупка, оро игра. Ај, он што ја тера, ја тера него. Ја што ја терам и луѓе што ме гледат стално. Све мора жртва да се прави за овој наш документарен филм. Ама затоа после Оскарот кога ќе улета, леле, леле, леле. Маче кога ќе го крене Оскарот на бина, леле, леле. Човекот појма нема дека го снимивме. Мацо, бе! Ди бабун да ти гопне, бе. Извини, да не се знаеме од негде. Па ја те знам, ама ти мене. А? Ме познаваш? Мислам дека школа учиме заедно. И, ди бабун, бе, мој, бе. Мацо, легендо моја. Кај си, бе, дебели? Кај бе се, по ракија? Да. А? Да. Нешто си многу сменето од задни пат кога се видовме, дебел. Подобро е. Подобро, бе, како може? А? Полошо ли? А дека намали. Намали, а? А кило и пол пиев, сега пиво само. Си паднал пак на глава нешто, рани имаш. А? Се тепав. Со кого, бе? Па, тепаш или те тепа? И тепаш и те тепа? Да. Па, влез. Што беше? И јас си седнал на клупа да се пијам. Така, тој му викам: „Дечко, извини, имаш една цигара?“ „Абе, нема ли гома?“ Дечко, викам, те замолим, една цигара ако имаш, кажи не. На! Он на тебе? Да. И? И, не, па тогаш тој, моје, нашето као, дан, дан, дан. Тие, немој бе, немој бе, немој бе, бе, со ноги, со ноги. Го тепаше, брат? Го со, о, не да го. Го здрави, брат. Абе, крво е, гей. Мацо легенда! Абе, го утепа, бе. И после? И доведе полиција. Аха. Зашто ова го правите? Викам, вака, вака, викам, влез ми, вика, побара, викам, најкултурно. Искрено му кажам, најкултурно му кажам, му побарав цигара, најкултурно, и ме пцуе. Е, па, брат, не можеш да ме пцуеш, бе, брат. Така е, брат. Кај? Идам накај домак утрева да го оставам, бев до площад Елката да ја видиме и те видов онда, ма викам, ти си, не си, јакничево, не ти го знам. Иначе ќе ти улетав, са чекуј што ќе ти правев. И, мачо, еј. Најболи елка. Мачо, легендата моја, еј. Најболи елка, па најболи јакна на свет. Да, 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 да. Рибарска ветровка, германка, хитлерка, титовка, леле, леле, мачо. Од брзо смртката ќе зимаш, а ќе пиеш? А? Од брзо смртката пиеш? Да, бе, ако уште тука. Но колку е сат, бе, драги? Сат, сат, сат. Не можам да видам. Немам тука, ама на кај 10, 11. А, рано е, добро. Друго нешто, вака на брзина да изјавиш за документарецот. Не сме се виделе од 9-ти прошлиот месец. Значи, месеци и кусур не сме се виделе, еј. Не, како лета време, еј. Пократко, пократко. 9-ти беше прошлиот месец. Се видовме 9 септември, 9 октомври. Чекај, 9 септември ти е роѓен ден. 8-ми ми е. Па 9 октомври не се видовме, па после два месеца се видовме и сега дури. Кај ќе славиш Нова година, бе? Па дај да славиме заедно. Ајде, бе, каде? Кај било? На плоштад. Ако да. Ти има на вести си ја гледал снимката у прв ред на плоштад кога се забављаш за Нова година. Како? Ти имаше на вести у прв ред на плоштад кога се забављаш за Нова година лани. Ја? Да, бе, ја имам снимката, ќе ти ја пратам. Ај, и тоа на Шипкина, напред, на прв на бина. Се забављаш, лумпуеш. Уху! That's my macho, macho man. Ќе ја гледаш, ќе ја гледаш снимката, циркус е. Дај да славиме заедно. Ќе славиме, бе, брат, тука сме. Петарди, памтиш кога идевме до Кванташки да ги зијаме тие од 5 денари што се палеа од прозор? Кога се враќавме автостоп со автобусот. Знаеш дека сум ментален. Е, мача мој, мача мој. Друго што има, брат? Те сакам, брато. Ајде, убав ден, се гушнавме, се поздравивме. Да. Е, слушај, се гледаме, брат ми. Ама, кога се видиме за да Е, па вака на спонтано, знаеш. За идењево. Е, па сега се овие две недели ударни, сега треба да ги изгрмиме јако. Новогодишните, празничните. Кога да... Буквално за Нова година. Ќе се видиме, брат, на рат, неќам да те лажам со празни муабети да ти правам, ќе се видиме на рат, ќе се договориме. Убав ден, среќен ден и бистро! Јас сум пред зграда. Не сумњам дека си таму. Чао, чао. Ајде. Чао, чао.